Северна Македонија е посветена на обврската за инвестирање енергија во сојузничкото единство и солидарност и во зајакнување на нашите национални безбедносни капацитети, истакна претседателот на Владата на Република Северна Македонија Зоран Заев на пресконференцијата со генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, што се одржа во седиштето на НАТО, и додаде дека нашата земја продолжува да биде силен промотор на регионалната политичка и одбрамбена соработка и дијалог. Ова е остварување на нашите највисоки национални стратешки приоритети и остварување на еден од нашите најважни цели на надворешната политика. Ова е манифестација на нашиот суверен избор со силна поддршка ширум целиот политички спектар и пошироката јавност. Ние станавме полноправна членка на крајот на март 2020 година, на почетокот на пандемијата на ковид. Северна Македонија е целосно посветена на своите обврски како нова земја членка на НАТО, вклучително и во поделбата на товарот, и придонесува како достоен сојузник, додаде премиерот и потенцираше дека земјата ќе продолжи да учествува во операциите и мисиите на НАТО и да се прилагодува на безбедносните приоритети.